Македонија со БДП по глава на жител од 6608 долари е на петото место на листата од 10-те најсиромашни земји во Европа, изнесува германскиот економски портал Der Wensten. На листата 10-те најсиромашни во Европа, направена врз основа на бруто домашниот производ по глава на жител, според рангирањето Србија е на 10-тото место со БДП од 10.360 долари по глава на жител. Црнагора е со 9.812 долари, Белорусија со 7.859 долари, Босна и Херцеговина со 7.337 долари, Грузија е шеста со 6.670 долари, Македонија е со 6.608 долари, Албанија со 6.457 долари, Молдавија 5.671 долар, Косово со 4.760 долари. Најсиромашна земја во Европа е Украина со 4.348 долари бруто домашен производ по глава на жител, пишува порталот Der Wensten.